Десетина дена по решавачкиот надпревар за шампионската титула, завршен турнир во ракометниот куп на Македонија. Металурк и Вардар на штрепката се избегнаа во полуфиналето, па во најава е нов судир на нашите великани во пресметката за Пехарот. Можат ли Зоми Макединекс пролет да им ги расипат сметките или на крајот сепак дилемата ке биде? Војна круна за Металурк или утешен трофеј за Вардар? Проверете викендов на првиот програмски сервис на македонската телевизија. Преносите од полуфиналните средби се в сабота од 15 и од 17.45, а од финалето недела од 17.45.